Македонија и во тиквешијата денеска снег. Снежната покривка на определени подрачја, во зависност од висината надморската височина на теренот, снегот се движи од десетина до 20 сантиметри. Во планинскиот дел на општина Кавадарци, висината на снежната покривка попладнево изнесуваше меѓу 15 и 20 сантиметри. Висината на снегот е измерена во Михајлово, односно во Мрежичко и Рожден. На Витачево таа изнесува меѓу 10 и 15 сантиметри. Механизацијата на фирмата Јами уште од раните утрински часови е на терен и ги оспособува сите патни правци за нормално одвивање на сообраќајот и чисти коловози. Каква е конкретно состојбата денеска и каква сезона во врска со одржувањето на снегот ќе имаме од наредните минути? Со првиот снег оваа година и прашањето, како ќе ја дочекаме оваа зимска сезона, градоначалниче? Па, уште во текот на вчерашниот ден со компанијата Јами, односно со нивните претставници, се договаравме да испаднеме на пресконференција и да бидеме, нели, во пресрет на ова невреме кое што денес го имаме и да ја известиме целокупната јавност, меѓутоа, еве, не превари времето, меѓутоа не не затекна неспремни. Тука сме на лице место да, еве, целокупната јавност од цело Кавадарци, односно цела општина Кавадарци, благовремено ја информираме дека компанијата Јами, која што го има сѐ уште тендерот за зимското одржување, и оваа година е спремна, дека има набавено тоа што треба според тендерската документација и дека, еве, во текот на денешниот ден во горниот дел од нашата општина или во Бошавијата веќе се интервенира. Сите улици, патишта, независно од тоа дали се во надлежност на локалната самоуправа или државни, се одржуваат, сите се проодни и се надевам дека нема да падне толку многу снег за да не можеме да привтасаме да го исчистиме, за да сите и во овие зимски услови имаат непречен пристап до своите села, до своите имоти во поткужувието. Јами, како и секоја година, како дел од Кожувчанка, односно подфирма на Кожувчанка, е спремна да одговори на потребите на зимските услови, односно ние веќе имаме набавено 60 тони индустриска сол, 100 метри кубни ризла, така да потребите од репроматеријал се обезбедени за тековната година во целост. Инаку во делот на механизацијата во моментот се активни три возила кои што го отстрануваат снегот на планинските подрачја, затоа што сѐ уште во градот не се задржува како снежни наноси. И јас сакам лично, значи, од компанијата да ги уверам сите граѓани и жители на општина Кавадарци, без разлика за кои места станува збор, и за рицкопланински, и за градските подрачја, дека во интерес на граѓаните Јами е спремна да се справи со било какви услови во делот на зимското одржавање.